Dobar den. Ja sam Sonja Stefanovska, profesor vo Srednjoto stručno училиште Здравко Цветковски од Скопје за техничкото образование, граден техничар и архитектонски техничар. За денес имаме нова наставна содржина по предметот техничка механика. Аксиоми на статиката. Но за почеток да се подсетиме што беше техничката механика, што е статика, што е сила. Техничката механика се дели на механика на цврсти тела, механика на течни тела, односно хидромеханика, и механика на гасовни тела, аеромеханика. Механиката на цврсти тела пак се дели на механика на крути тела, механика на еластични тела и јакост на материјалите. Механиката на крути тела се дели на статика, кинематика и динамика. Во статиката се изучуваат условите под кои едно материјално тело или материјална точка, нападната од надворешни сили, останува во рамнотежа, т.е. во мирување. Тоа значи дека во статиката се работи со поимите простор и сила. Силата пак е причина за промена на мирувањето, односно за движењето на едно тело. Ја обележуваме со латинична буква F, голема, поим за статика. Поимот статика потекнува од грчкиот збор, што значи стоење, односно мирување. Статиката е дел од техничката механика, како што рековме, која ги испитува условите под кои материјалната точка или материјално тело под влијание на надворешни сили остануваат во рамнотежа, односно во мирување. Да објасниме што е материјално тело и што е материјална точка, со кое што понатаму во техничката механика ќе се среќаваме. Материјално тело представува еден ограничен дел на материјата, врз која се наблюдуваат промените. Додека материјална точка представува едно тело со занемарливо мали димензии во однос на можната траекторија на движење. По статиката предмет на изучување ќе биде идеално цврсто тело, круто тело, кое што не се деформира. Во статиката, кога на некоја точка или тело действуваат во исто време повеќе сили, така наречен систем на сили, и кои што не се во рамнотежа, тогаш нивното дејство се заменува со една сила која што е еднаква на тој систем на сили и се нарекува резултант. Аксиоми на статиката. Имаме 6 аксиоми и статиката се заснова на определени закони, односно принципи, кои имаат карактер на аксиоми и ние ке ги применуваме во техничката механика, односно во статиката. Како прв аксиом се зема дека ако на слободно круто тело действуваат две сили, тие ќе бидат во рамнотежа, телото во мирување, кога тие сили ќе имат еднаква големина, односно интензитет, спротивна насока и ист правец. И на цртежот е прикажана силата F1 и силата F2, која што се по иста нападна линија напаѓа, но со еднаква големина, ист правец и спротивна насока. Значи, F1 делува во точката А, нападната точка е А, на F2 е нападната точка Б, односно F1 е минус F2. Понатаму имаме втор аксиом. Дејството на две сили кои нападјат едно круто тело во иста нападна точка, но со различни правци, може да се замени со трета сила. Таа е резултанта и обележена со голема латинична буква R. Големината и правецот на таа резултанта е определена со дијагоналата на паралелограмот кој што е конструиран над силите и како страни, а насоката оди од нападната точка кон спротивното теме на паралелограмот. Силите се F1 и F2. Овој аксиом е познат како правило на паралелограм на силите и на цртежот
е прикажана, значи нападната точка А и двете сили, кои што действуваат во различни правци. Од една нападна точка F е еден силата, со стрелка, значи големината, е, графички е представена силата, големината е, може да се измери во размер, во соодветен размер, да се добие интензитет. Големината F1 и F2. Значи, резултантата се добива кога паралелно на силата F1, а со почеток од крајот на F2, ќе нацртаме страна на паралелограмот со испрекината линија и паралелно на силата F2 ќе нацртаме страна на паралелограмот каде што се сечат, се добива еден паралелограм. Почетната точка на резултантата е А, а крајната точка е спротивното теме на паралелограм. Тоа беше вториот аксиом. Третиот аксиом глас. Нападната точка на силата што действува на едно круто тело слободно може да се поместува по должината на нејзината нападна линија, без разлика дали телото е во мерување или во движење. И на следните цртежи е прикажано дека, на првиот цртеж имаме една нападна линија, силата действува во нападната точка А со свој интензитет, правец и насок. Во вториот цртеж е прикажано дека не е ништо изменето, ако нападната линија се помести од А во Б, да се задржи истиот интензитет, правецот и насоката на силата F. Тоа беше третиот аксиом. Четвртиот аксиом се нарекува или познат како закон на акција и реакција, односно две тела действуваат едно на друго со сили кои имаат иста големина и правец, но со спротивни насоки. Акцијата е еднаква и спротивна на реакцијата. И на следниот цртеж се прикажани две тела кои действуваат едно на друго, телото А и телото Б. Во телата действуваат силите F и минус F. Значи, на телото B действува F, на A действува минус F. Тие сили се со ист интензитет или големина, значи со ист правец и спротивни насоки. Тоа беше четвртиот аксиом. Петиот аксиом гласи: секој е врзано, неслободно, круто тело може да се наблюдува како слободно, ако врските кои што го ограничуваат неговото слободно движење се заменат со едни сили кои што се нарекуваат реакции. И сега, при решавање на многу статички проблеми, овие реакции се непознати, кои што во тој систем на рамнотежа го решаваме, ги решаваме и ги добиваме нивниот та големина, правец и насока со позната нападна точка. На првиот цртеж е прикажано едно круто тело, кое што е врзано во нападната точка А и точката Б, ограничено, значи, неговото движење, а нападнато надворешно, со надворешни сили F1, F2 и F3. На вториот цртеж, тие врски што го ограничуваат движењето се заменети со едни реакции FA и FB. Тоа беше петиот аксиом. Шестиот аксиом пак, дека действото на даден систем од сили кои што делуваат на некое круто тело нема да биде изменен, ако на тоа тело, на тој систем, му додадеме или одземеме некој друг систем од сили кој што се наоѓа во рамнотеж. И сега првиот цртеж, едно круто тело, кое што во нападната точка А имаме нападна сила F. На другиот цртеж е прикажано истото тоа круто тело по нападната линија. Еден систем во точката А е додаден од F и минус F. Значи, двете сили кои што се во рамнотеж, односно се поништуваат. Тоа значи дека првиот цртеж е еднаков еквивалентен на вториот. Тоа беше шестиот аксиом. Поделба и методи на работа во статиката. Според распоредот на силите, статиката се дели на статика во рамнина и во простор. Ние ќе се задржиме во техничката механика на статиката во рамнина. Сите задачи во статиката или техничката механика можеме да ги решиме аналитички и графички. Што значи дека аналитички статичките непознати големини
ги определуваме со помош на математички операции. Резултатите се точно математични и прецизни. По графички начин или метод, статичките непознати големини ги определуваме со помош на цртање, графостатика, може се известни грешки. Затоа пак, аналитички метод може да се изврши контрола на решената задача по графички метод и обратно. Во практиката, во определени случаи, за да се проверат добиените резултати, се користат и двете методи. Прашања за повторување. Објасни го првиот аксиом и нацртај го цртежот. Објасни го вториот аксиом и нацртај го цртежот. Третиот аксиом објасни го во статиката и нацртај го цртежот. Четвртиот аксиом во статиката објасни го и нацртај го цртежот. Понатаму објасни го петтиот аксиом во статиката и нацртај го цртежот. Објасни го шестиот аксиом во статиката и нацртај го цртежот. И на крај последното прашање, кои се методите за решавање на непознатите статички големини во техничката механика или статиката? Се надевам дека работата ќе ви биде пријатна и ви благодарам на вниманието. До видување, до нареден час.